Зегин ви донесува Медика Инфо, емисија за здравјето. Може би здравјето и не е се, но без здравјето за сите се ке биде ништо. Со добро познатиот слоган, ви посакуваме срдечно добре дојде во новото издание на емисијата од областта на здравството Медика Инфо. И во наредниот временски интервал ќе ви понудиме интересна тема од областта на медицина, актуелна всушност за овој зимски период, актуелна според степенот на прогресија на овој тип на заболувања, веќе ќе напоменам во овој момент, станува збор за респираторните инфекции кои што типични за овој зимски период се јавуваат во видови на сериозни нарушувачи на нашата здравствена состојба. Таа непријатна ситуација може би во одредени случаи едноставна за третирање и лекување, но со навремено откривање и превентивно делување. Кога станува значи збор за респираторните инфекции. Со таа цел во нашето студио денеска е доктор Кристина Митревска, доктор по општа медицина, представник на приватната здравствена установа доктор Кристина од Охрид. Докторке, добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Кажавме дека зимата како типичен временски интервал, значи алудира на оние чести би рекле настинки и состојби кои што ги предизвикуваат одредени видови во витна инфекција кои што се манифестираат, нели. Е сега тука сме да направиме првенствено значи типизација и карактеристики да кажеме на настинките, карактеристики на видовите на инфекции на грипите, како што е познато, нивната различитост, симптоматологија, препознавање и превентива. Тоа би било онако со онај концепт за кој што денеска ќе зборуваме со вас. И како што кажавме, респираторните инфекции кои што се јавуваат почесто во зимскиот период, би сакала на почеток, ете за нив да кажеме, за каков тип на инфекција станува збор. Акутните респираторни инфекции представуваат акутни воспалителни заболувања на дишниот состав, значи на дишните патишта, и овие инфекции се всушност најчестите инфекции на современиот човек, бидејќи на нив отпаѓаат околу две третини од вкупните инфекции. Возрастниот човек во просек заболува околу 3 до 5 пати годишно. Децата заболуваат околу 4 до 7 пати годишно, додека децата пак помали, кои што престојуваат во колективи како градинки, тие заболуваат дури и почесто, може би некои до 10 пати годишно. Ова се сепак индивидуални случаи и бројки, некои статистички податоци. Значи, акутните респираторни заболувања представуваат всушност воспалителни заболувања на дишниот состав. Тоа е она што деновиве актуелно, вие според вашиот степен на делување најчесто се судрувате во овој временски период токму со респираторните инфекции како едни од почестите состојби со кои што се јавуваат вашите пациенти кај вас, значи. Би напоменале сега дека разликуваме инфекција нели на горните и на долните дишни патишта, кои всушност се нивните карактеристики и кои се? Точно. Респираторниот систем е всушност најотворениот органски состав во организмот, бидејќи во непрекината комуникација со надворешната средина. Респираторниот систем ја овозможува функцијата на дишење, кое што всушност е еден од биолошките процеси кои што го условуваат животот. Респираторниот систем се состои од носна празнина, усна празнина, фарингс, ларингс, трахеа и две бронхи, на кои на крај завршуваат со бели дробови. Од тука доаѓа и самата поделба на горни и на долни дишни патишта. Почести се инфекциите на горните дишни патишта, кои воедно се и полесни, по правило се полесни. Так.
Но најчесто во слободната пракса, доктор Митреска, ќе се сложите или ќе ме негирате, знаеме да ги поистоветуваме, значи, би рекле, заради нестручноста, различните видови на инфекција со обичната настинка, или во превод да не ги препознаваме што всушност е, дали е типична манифестација на класична настинка или станува збор, значи, за инфекција. Затоа би сакала да објасниме тука што представува обичната настинка и од што пак всушност е таа предизвикана најчесто. Така. Обичната настинка представува акутно респираторно заболување на горните дишни патишта. По дефиниција представува акутно воспаление на слузницата на носот. Секар предизвикана е од аденовируси, над 250 видови на аденовируси и по правило е безопасна работа, значи не е некоја комплицирана работа обичната настинка. Да, меѓутоа, што би можело да се јави како причина на настинката и колку време трае инкубацијата всушност? Како причини за појава на настинка, пред се е намалениот имунитет на организмот, лошите климатски услови, премореноста, несоодветната исхрана, недоволно внесување на течност, значи недоволна хидратација на телото, овнај стрес кој што го акумулираме во текот на денот. Ова се причини кои што доведуваат до еден пат на имунитетот, за да организмот не може да се избори против вирусите кои го напаѓаат. Инкубацијата е кратка, околу 3 до 4 дена, и кога веќе лицето ќе заболи, кога веќе, да речем, настанала таа настинка, е најзаразно во првите 2 до 3 дена од инфекцијата, за да после 7 дена веќе заразноста помине. Така. Е сега, судеки според причинителите, дел од симптоматологијата може би наговестува на што всушност се алудира. Би кажале конкретно со што се карактеризира, која е она типична симптоматологија, која што во периодот на инкубација и после тоа е нели типична и манифестирана за настинката? Така. Карактеристично за настинката е што има постепен почеток и еден од првите симптоми е отежното дишење на нос заради тој оток што се јавува на слузницата на носот. Присутно е чешење на носот, кивање, сува кашлица, солзење на очите, една обшта слабост, главоболка, може да има или лесно покачена температура или да помине без температура. Потипично е кај децата, доктор Митревска, нели да заболуваат почесто, би рекле, дали тоа е заради кревкоста на нивното здравје или недоволно стекнатиот имунитет или со самите години. Меѓутоа, обично во просек би зеле ето дека децата 4 до 6 пати отприлика чинам дека заболуваат, така, нели годишно. Дали е точно тоа дека децата пак и почесто заболуваат од возрастните, дали е точно ова тврдење? Точно така, децата почесто заболуваат од возрастните и тоа е заради нивниот се уште недоволно изграден имун систем, заради недоволно зајакнатите одбранбени механизми и често родителите се плашат кога нивните деца ќе настинат, меѓутоа со секое наредно настинување децата веќе ќе бидат појаки, поотпорни заради тоа што нивниот имун систем веќе еднаш реагирал и си создал свои одбранбени механизми кои што во иднина на детето ќе го направат појако, имунолошкиот систем ќе биде позајакнат и сите тие настинки полесно ќе ги пребродуваат. Е, сега веќе доаѓаме до моментот кој што може би е најинтересен за давање на соодветна информација, односно за тоа што доаѓаат вашите пациенти кај вас, откако сте констатирале настинка, моментот на лекување. Лекувањето е симптоматско, со што го спроведувате? Така. За обичната настинка нема некоја специфична терапија. Најбитно е луѓето кои што се настинати да одмараат. Треба да си бидат во домашни услови, да конзумираат многу течности, како домашни, свежи, сцедени сокови, супа, вода, чаеви, да конзумираат мед, лук. Значи, тоа се се работи кои што ќе го поттикнат нашиот имунитет. Понатака, многу е битно да се проветруваат просториите во кои што престојува болниот, постојано да навлегува чист и свеж воздух. Она што сакам да напоменам е, кога се работи за обичната настинка, луѓето кога не се добри, значи кога се настинати, често пати се нестрпливи и сакаат да оздрават за еден ден, што е практично невозможно. И токму заради тоа, сакајќи што побрзо да бидат подобро, посегнуваат на своја рака по антибиотици.
Верувајте, нема да е подобра ситуацијата, само ќе ја влошат. Апелирам на рационална употреба на антибиотици само по препорака на лекар. Доколку симптомите, значи со вакво домашно лекување, со употреба значи на овие течности како што кажав, супа, одмор, доколку е носот затнат, се употребуваат деконгестиви и тоа најдобро е да бидат на природна основа како морска вода, капки од диво оригано или физиолошки раствор. Ако имаат температура, ќе земат антипиретици. Доколку ваквиот начин на лекување не помогне во 7 дена, тога значи дека веќе нешто се скомплицирало, ќе се побара лекарска помош и во тој случај ќе се дадат антибиотици на своја рака да не земаат антибиотици. Апсолутно, тоа зошто нема да му ја, нема да му ја подобрат состојбата. Напротив, дури ја влошуваат. Ја влошуваат, точно. Тоа е она препорака која што постојано упатувате и вие како стручен персонал, како доктори до вашите пациенти, до сите гледачи. И она што и во моментов како апел, значи го поставуваме до сите нив, не случајно, значи низ целиот тек на нашиот разговор ќе потенцираме на таа посета на лекар, значи за било каква симптоматологија. Не би рекла дека представува губење на време доколку станува збор за здравствената состојба и потврда на сумневањето од токму стручна инстанца, вие како матични лекари. Лекарот е тој кој што ќе оцени дали во дадениот момент значи се искомплицирала ситуацијата и е потребно веќе да се даде антибиотик. Значи рационална употреба на антибиотиците. И сега веќе доктор ќе поминуваме од она друга страна покрај настинките и она што се поистоветува со настинката односно грипот. Ќе кажете и зошто се поистоветува кај непознавачите би рекла или можеби во моменти на недоволна информираност. Што пак представува грип и кои типови на вируси го предизвикуваат грипот? Грипот е заразно вирусно заболување кое што е предизвикано од инфлуенца вируси, т.е. вируси на рибонуклеинската киселина, кои што ги напаѓаат птиците и цицачите, во кои што спаѓаме и ние луѓето. Постојат по класификација вирус, грип вирус А, Б и С. Во грип вирус А спаѓаат познатите свински H1N1 и птичи H5N1 вирус. А за нас карактеристичен значи е вирус групата Б. Тој ги напаѓа исклучиво луѓето и карактеристично за оваа група на вируси, значи ова е група во која што има подтипови на вируси, многу често мутира и заради тоа долготраен имунитет не е можен. Вирусите се размножуваат во жива клетка, значи потребен е жив домакин. Тие се размножуваат најмногу кога температурата е највисока. И токму заради тоа, кога температурата на човекот е највисока на заболениот, тогаш и човекот е всушност најзаразен заради тоа што вирусот најмногу се размножува. Така. И сега би кажале како најчесто започнува грипот, кога е пак неговиот период на инкубација, а кога е веќе онај преоден момент, би рекле, кога се појавува болеста веќе, кога е тоа втората фаза? Спротивно на обичната настинка, која што има постепен почеток, грипот пак карактеристично е што почнува од ненадеж, агресивно, некој 2 до 3 дена од контакт со заразено лице, значи од заболувањето. И најкарактеристично е што почнува со, значи од ненадеж, со висока температура, 38-39 степени, една обшта малаксаност, замор. Дури пациентите знаат да кажат од кревет дека не можат да станат, болки по цело тело, мускули, коски, зглобови, болки во грлото, главоболка. Тоа е една ситуација која што многу ги омалаксува пациентите и буквално значи ги врзува за кревет. Физичката манифестација е со тешка, би рекле, потешка клиничка слика. Потешка, да. Така. Потешка него обичната настинка. Да, да. Токму компарирано со настинката. Да. Исто така е преносливо заболување. На кој начин пак се пренесува? Грипот се пренесува на три начини. Се пренесува преку директен контакт со заболено лице, преку директен контакт со заболено лице преку ракување или бакнување, преку контакт со загадени површини, значи
преку рацете до носот, устата и очите, значи преку слузниците, се пренесува со повоздушен пат, значи од аеросолите или частичките кои што болниот ги создал преку кашлање и кивање, и преку директно пренесување кога заразено лице кашла или кива директно во друго лице, значи во негова непосредна близина. Так. За да се потврди доктор Митревска диагнозата на грип, се зема бриз, тоа е добро познато. Зошто ни се толку важни резултатите од ова тестирање? Битно е да се земе бриз заради тоа што ќе се потврди точниот тип на вирус кој што го нападнал пациентот, и ќе се започне со специфична антивирусна терапија. А исто така потребно е да се земе бриз заради тоа што постојат институции кои што се занимаваат со статистички податоци, кои што па за нас како земја е многу битно да се знаат, значи, кои типови на вирус превладуваат кај нас, и значи да се знаат од статистичка гледна точка. Так. И со цел во понатамошна поофанзивна превентивна атака и антивирусна терапија. Так. Ќе ги одмориме тука нашите гледачи да сублимираме впечатоци од првиот блок на нашата емисија, во кој што зборуваме за настинките и за вирусите, гриповите. Наш денешен гостин е доктор Кристина Митревска, доктор по обшта медицина. Останете во продолжение со Медика Инфо. Зегин аптеки кај пазарот и новоотворената аптека на улица Димитар Влахов, веднаш до централната градинка. Здравје со најефтин лек. Природни препарати на Forte Vital, кои ќе ви помогнат во борба против стресот, стрес менеджмент и енерджи. Препарати за спортисти, млади и деловни луѓе. Помогнете му на вашето здравје. Ангел, чувар на секоја фамилија. Зегин, ваша семена аптека. Повторно сме во Медика Инфо, се уште со нашата гостинка доктор Кристина Митревска, доктор по обшта медицина, представник на приватната здравствена установа доктор Кристина. Од Охрид, докторке, значи, зборуваме за настинките и за гриповите, кои што се актуелни респираторни заболувања, инфекции кои што се јавуваат почесто во овој период од годината, односно зимата е типична за нивна манифестација, и она со што секојдневно можеби најчесто се судрувате во текот на вашето действување со вашите пациенти кои што доаѓаат кај вас со многу бројни прашања, дел од нив се трудиме да ги објасниме преку нашава денешна Медика Инфо, односно да едуцираме општа популација да направат класична разлика помеѓу настинката и грипот кои што најчесто заради незнаење се поистоветуваат. Токму тоа е моето следно прашање, како да се препознае доктор Митревска дали станува збор за настинка или пак за грип? Во најраната фаза од заболувањето многу е тешко да се препознае дали станува збор за настинка или за грип. Меѓутоа, симптоми како постепен почеток, едни назални симптоми, значи, кои што потекнуваат од носот, едно тежнато дишење, секреција на воденикав и бистар секрет, чешање на носот, кивање, лесно покачена температура или без главоболка, одат во прилог на настинка, а еден брз, ненадеен, агресивен почеток со висока температура од 38 до 39 степени Целзиусови, со една главоболка, болка во грлото, кашлица, омалаксаност, болки во телото, мускули, коски, зглобови, со една обшта слабост, одат во прилог на грип. Иако нашата интенција и низ разговорот на почетокот од денешната емисија беше, значи, да не земат лекарства на своја рака,
да не се правиме сами себе си доктори, затоа што постојат нашите матични лекари, како вас, впрочем, кои што треба да не упатат кон соодветното лекарство за соодветното заболување и негово препознавање и упатување, значи, на заболениот пациент. Меѓутоа, несериозните пациенти може да се лекуваат во домашни услови. Ке кажете на кој начин препорачувате и во која фаза, меѓутоа, кој е веќе онај пресуден момент кој што треба да алармира кај пациентот веќе да дека е вистински момент да се појави на лекар? Значи, исто како што кажав и за обичната настинка. Значи, не при секоја крената температура или секреција, односно, веднаш да се јавуваат, не? Така. Значи, исто како за обичната настинка. Значи, тука препораките за лекување се симптоматски, без антибиотици, туку зависно од симптомите. Значи, доколку е затнат носот, деконгестиви, антипиретици за зголемената температура, многу течности, супа, одмор. Во случај ваквите симптоми да не поминуваат подолго од 7 дена, значи дека вирусната инфекција веќе се скомплицирала и мора да се јават на лекар, и тогаш лекарот ќе оцени дали, значи, навистина е искомплицирана и ќе даде соодветен лек. Доколку и пред тие 7 дена осетат отежнато дишење, исто така мора да се јават кај својот лекар. Меѓутоа, најдобра одбрана од сите инфекции, сублимирано, прочитано, докажано и покажано, а вие ќе го потврдите сето тоа, се надевам, покрај сите лекарства, би рекле, е добриот имунолошки систем. Тоа е најдобрата одбрана. Точно. И превенција, би рекле, против сите инфекции. Точно. Добар имунолошки систем е многу битен за одбрана од вирусните заболувања. Дури и ако заболи лицето, ако има добар имунолошки систем, полесно ќе се избори со симптомите. Една добра и урамнотежена исхрана со доволен внес на витамини, минерали, олигоелементи, доволен внес на течности, практикување на една нормална физичка активност, како пешачење или трчање, доволно сон, намалување на стресот кој што го имаме во нашето секојдневие, намалување на пушењето или откажување од пушењето. Сето се ова работи кои што ќе го подобрат нашиот имунитет и, како што кажав, дури да заболиме, полесно ќе се избориме со симптомите. Ова е добро правило, доколку се почитува, заради негување на она традиционална, би рекле, поговорка, подобро е да се спречи отколку да се лекува нештото. Да. Затоа потребно е да се превенира. Дело тоа се сите оние препораки кои што ги кажавте за подобрување на општиот имунолошки систем. Меѓутоа, дали препорачувате употреба на одредени лекови кога станува збор за превентивно делување, за да не би дошло до заболување од настинка или грип? Па, тука мислам дека веројатно мислиш на суплементи како абсолютно, витамини. Абсолютно, да, витамински, да. Точно, да, затоа испомнав лекови. Минерали, олигоелементи, значи, како мултивитамини. Многу е корисно да се земаат тие, исто така витамин С. Она што го кажав како користење на наши природни лекови, да речам, тоа се и практично покредело од исхраната, што се тоа, тие може да бидат и лек како лук, и кромид, кои што го подобруваат нашиот имунитет. Значи, сето тоа, сите тие витамини кои што ќе бидат во склад со една урамнотежена исхрана, ќе бидат само еден плюс за нашиот имунитет. Исто така и ова се дело од они општи превентивни мерки кои што е пожелно да се применуваат не само во овие сериозни временски периоди од годината, како што е всушност и зимата, сериозни во смисла на специфика на големата зачестеност на појава на овие заболувања, но постојат и други општи, како што кажавме, превентивни мерки кои што треба да се негуваат и практикуваат во текот на целата година, за да би се создала таа општа добра здравствена подлога. Така. Вирусот надвор од жива клетка во која што се размножува живее различно. Различно е времето на обстојување. Например, на врз непорозни материјали, како, например, врз метални површини или пластични, вирусот може да обстојува од 1 до 2 дена. Врз хартиени марамчиња може да обстојува 15 минути, а врз кожа вирусот може да обстојува надвор од жива клетка 5 минути.
Заради тоа, од овдека, имајќи ги овие сознанија, веќе би можеле да ги преземеме и превентивните мерки. Во секој случај, најдобра превентивна мерка во борба против настинка и грип е честото мијење на раце. Заради тоа што ние, всушност, преку рацете доаѓаме во контакт со многу површини кои што се може би контаминирани, доаѓаме во контакт со заболеното лице преку ракување. Често мијење раце е најдобрата превенција против грип и настинка. Исто така употреба на хартиени марамчиња, кои што се за една употреба при кивање, при дување на нос и при кашлање, значи не да биде во рака, туку во хартиено марамчиња, во кивање и кашлање во хартиено марамче, кое што ќе се фрли после една употреба веднаш во канта за отпадоци. Зошто кога ќе кивнат во рака, нема да се измијат, веќе понатаму го шират вирусот. Исто така, употреба на дезинфекциони средства во институции каде што престојуваат во организации каде што престојуваат голем број луѓе, и исто така употреба на истите средства и во местото каде што престојува болниот. Често проветрување на просториите да се овозможи проток на чист и свеж воздух. Сето се ова мерки кои што постојано треба да се преземаат во борба против настинки и грип. Но сепак, доктор Митревска, и да сме совршено здрави, не исклучува веројатноста дека можеме да настинеме, значи никој не е имун на настинките, ниту пак може да се предвиде нивниот прогресивен тек и моментот на нивно појавување. Затоа задолжително е од време на време, иако може би сите чувствуваме дека сме спремни и доволно информирани за да се справиме со овој тип на заболувања, пожелно од време на време, значи, да следуваат може би овој тип на едукативни информации, впрочем како што ние денеска ја негуваме праксата, за да би се посетиле, би ги освежиле нашите информации, се со цел да знаеме на како вистински соодветен начин во одреден момент превентивно да делуваме или да делуваме кога станува збор за одредено заболување. Денеска верувам дека бевме едукативно насочени кон целиот телевизиски аудиториум кој што не следеше, не ја знаеме нивната возрастна доб, веруваме дека возрастните пациенти добро е разбра нашата порака и како по свесни би рекле за сериозноста на заболувањата, односно алармантноста на последиците кои што иако навидум безначени, но сепак последиците може да бидат и фатални во одредени случаи, се свесни, навремено превземаат одредени действија и се упатуваат кај вас како лекар, но што со дечињата? Така. Токму тоа сакав да го кажам и да ја пофалам овој момент информацијата која што ја добив дека држите предавања во основните училишта со токму таа најмала популација, токму на оваа тема која што денеска ние пласиравме до возрастните. Така. Како децата го прифаќаат тоа? Прво сакам да кажам дека твоите емисии се секогаш едно општо добро за вашите гледачи, значи секогаш ги едуцираш, ги подготвуваш, зашто твоите теми се секогаш актуелни и баш ги подготвуваш за периодот кој што следи. Голема пофалба и за тебе, не само за нас. Ние ги едуцираме нашите пациенти постојано, секогаш кога доаѓаат во нашите амбуланти. И идејата беше да се едуцираат и дечињата, оние кои што се најбитни, нели? Ние во соработка со во училиштето во кој што учи мојата керка Христо Узунов, во соработка со директорот Тони Симоновски и нашиот оделенски наставник Сонја Војдиновска, организиравме едно предавање токму на оваа тема за грип. Тоа беше пред нова година. Имавме една цела полна сала дечиња и тоа беше уживање. Значи дечињата беа прекрасни, беа многу заинтересирани. Многу се работува, кажува своји искуства. Прекрасно беше да се има такво предавање пред таков аудиториум. Значи, сепак ја покажуваат нивната свест на зрелост. Многу. И потоа повторувавме кои се превентивни мерки, често мијење рачиња, проветрување и така натака, се запамтија, знаја што треба да јадат.
навистина беа прекрасни. Како еден од понежните и со самото тоа, нели, поневнимателни преносители на одредени вируси и настинки во целата фамилија, во кругот на целата фамилија, дечињата може би се најподлежни, како што кажавме, во смисол на честост, на склоноста кон почести заболувања, и може би токму едуцирањето на нив е од голема важност. Точно, затоа и беше многу битно и тие да знаат како да се превенираат од овие заразни заболувања. Значи, сепак, Кристина, се наоѓа време и за оние мали пациентчиња кои што не доаѓаат по ординацијата. Кога се сака, се може. Верувам дека, како што се задоволни вашите пациенти после посетата во вашата ординација, се задоволни нашите гледачи со оние општи инструкции и насоки кои што ги дадовме во делокругот на дозволувањето на нашиот временски интервал како насоки за препознавање, превенција и лекување на стинките и на грипите како чести респираторни инфекции во зима. Ви благодарам за вашето издвоено време и се надевам дека повторно на задоволство на целиот телевизиски аудиториум ќе имаме можност со нешто актуелно според вашата пракса и професија да пласираме повторно во Медика Инфо со ново гостување. Благодарам за овој пат. Ти благодарам и тебе, аз веќе кај тебе почнав да се осеќам многу добро, така што сигурно ќе се видиме. Се надевам дека и повторно пораката дека може без здравието и не е се, но без него секе ни биде ништо во животот, ја прифаќате со особено задоволство, следејќи ги инструкциите преку соодветните стручни совети кои што ги добивате од нашите гости во Медика Инфо. Беа тоа денеска, пласирани до сите вас на темата грипови и настинки преку нашата денешна гостинка доктор Кристина Митревска, доктор по обшта медицина, представник на приватната здравствена установа доктор Кристина од Охрид. Се надевам дека ќе останете во добро и беспрекорно здравје до наредната Медика Инфо, кога повторно ќе ви посакаме добре дојде со интересна тема од областта на здравството. Секој добро и пријатна вечер!